Денес низ државата, според Управата за хидрометеоролошки работи, се очекува да имаме влажен бран од југозапад, а истиот ќе предизвика поголема дестабилизација на атмосферата, што ќе ни донесе ветрови до 60 километри, врнежи од дожд и можни врнежи од град. Под влијание на влажна и нестабилна воздушна маса и денеска времето ќе биде променливо, облачно и нестабилно, со локални врнежи од дожд и појава на грмежи. Вакви процеси ќе има и во источниот дел од земјата и наместо ќе бидат поинтензивни во форма на краткотрајно невреме со пообилен пороен дожд, грмежи и силен ветер. И можна е исто така изолирана појава на град. Температурите денеска ќе се движат од 20 до 26 степени. Дождот и нестабилните временски услови се очекува да продолжат и во текот на викендот. Во сабота и недела, значи во деновите од викендот, кога ќе биде пооблачно, значи ќе имаме претежно облачно време, со врнежи од дожд кои што ќе бидат и пообилни и ќе бидат проследени со појава на грмежи и засилен ветер.